Здраво, ова е 200-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. Денешниот репертоар е Лемп на Валдимар Јохансон, во кој станува збор за Марија и Ингвар, глумени од Нумира Пейс и Хилмир Снер Гуднасон, кои се сопружници кои живеат во фарма во Исланд, кај што се раѓа едно мистериозно новороденче во шталата, кои тие го присвојуваат како свое. Детето треба да им предизвика радост, меѓутоа неговото одземање ќе биде причинител за нивната несреќа. Лемп е еден од најуникатните филмови на годината од неколку причини. Најпрвин, сценаристите Сион Сигурдсон, авторот на престојниот и долго очекуван The Northman на Роберт Егерс, и Валдимар Јохансон на уникатен начин ја разработуваат проблематиката на непремостливиот губиток во животот, како темел на драматуршката спрега на делото, која на формален план ја обликуваат со помош на фантастичните елементи, односно на фантазмагоријата која допира од една страна до фолклорните митови, преданија и легенди, и од друга страна на жанровските именители на хорор филмот, кој допушта бизарните елементи да станат постановка на одмазливиот подвиг на ликовите на тематско рамниште. Така што мелодраматичните чинители, кои суптилно го доловуваат губитокот на ќерката Ада и нејзиниот субститут за остварување на нереализираниот емоционален багаж, кој го наметнуваат проектирајќи го врз новородената Ада, која покрај бебето на Нед представува гротескна појава сама за себе, со оглед на тоа што човечките и анималистичките наследни агенси се амалгамираат во едно ново битие, кое не припаѓа во ниту еден од двата света. На некој начин Ада во овој филм се обидува да открие каде и е местото, со оглед на тоа што е оттргната од овците и неприфатена од припадниците на пошироката фамилија на нејзините посвојувачи. Во реваншистичките филмови јасно се начнува одмаздолюбивата интенца, кога свесно се нарушуваат правилата на природата, односно се краде туѓото бебе, но ниту еден родител нема да се откаже од своето украдено чедо. Постојано ме мачеше помислата за тоа кој е биолошкиот татко на Ада, со оглед на тоа што никаде не беше инсинуирано инволвирањето на Ингвар во зачнувањето, но таа дилема трпеливо си почекав до крајот на филмот да ми биде разрешена. Актерската екипа е камерна, што дозволува да се има поголема контрола и фокус на носителите на минималистичкото действие. Марија е силен женски лик кој се справува со селската рутина, нема поделеност на машки и женски работи, обврските паѓаат подеднакво на сопружниците и кога ќе ја добие втората шанса за мајчинството се преобразува и нема намера да се откаже од Ада, овој пат добива пристап до непознатиот свет кој не сака да го напушти. Ингвар е пасивниот сопруг кој сака само да ја устреќи Марија, а Петер е нарушувачот на артифицијалниот спокој, чинителот која репрезентира рационалноста на реалноста, кој се заканува дека ќе ја наруши идилата, со оглед на тоа што се начнуваат начелата на постоечкиот љубовен триаголник и емоционалниот багаж од минатото, затоа мора Марија да го одбрани новообразуваното семејство по секоја цена, затоа што постепено оживува, односно се враќа во живот и ја збогатува со радост монотонијата на секојдневието. Таа метаморфозира во идеалот на жена во ново руво, одлично одглумена од Нуми, но дали целта ги оправдува средствата. Иако јас секогаш преферирам тасот да натежне на страната на жанровските компоненти, задоволен сум што воопшто ги има во делото. Од зачетокот на човештвото, човеколиките битија имале потреба да пресликуваат фолклорни преданија и митови, да прераскажуваат за креатури и створови со кои би си објасниле одредени појави во природата, а исландскиот фолклор е преполн со вакви надприродни битија, кои повеќе од нужно е да се адаптираат на филмско платно, како што беше случајот со скандинавскиот бордер, но со практична финеса, а не исклучиво со непотребно CGI кликање, туку со умешна синтеза на сите практични средства на располагање. На некој начин, преку реминесцентното действие за спорогоречките хорор филмови, како Hereditary и The Witch, во овој филм сведочиме за подигнувањето на натоложеното действие на магмата под репресија и воздржаност на актерската глума, додека не дојде до една ерупција во епилогот која ја оправдувам на секој можен начин. Монтажерката Агнешка Глинска е задолжена за образување на спорадичното действие, за воспоставување на одишката помеѓу кадрите, која мене ми беше повеќе од потребна, за да имаат простор актерите да демонстрираат нивната вештина, што нема да биде посечив вкус, посебно не на нетрпеливите гледачи.
Не е ништо случајно, зашто унгарскиот великан и подучувач на режисерот Бела Тар е извршен продуцент на делото. Неговите отпечатоци се вбризгани во естетиката на Јохансон, иако Валдимар има сосема поразличен, својствен визуелен потпис. Најсилниот адут на овој филм е фотографијата на Ели Аренсон, визуелен волшебник кој ги искористува погодностите на дневната светлина и пасторалниот амбиент да создаде неизбришливи кадри од подсвеста на гледачот, магичност доловена со магловитоста и екстензивна употреба на синило, односно на студените нијанси за доловување на нарушените односи во семејството и ставајќи ја рутината во необична околност, дозволувајќи на когнитивната дисонанца да го преовлада секој гледач со очудувањето. Филмот комуницира со слики, а не со зборови, што значи дека Валдимир и Сион морале свесно да ја редуцираат речта и воспоставената рудиментарна рутина да ја контрираат со својот антипод, образувајќи го контрапунктот со помош на апсурдот, со што би имал уште поголема тежина, иако нема начин во кој гледачот со умртвена имагинација и смисла за фантастичното, за кого ќе биде убедлива оваа творба. Музиката на Торарин Тоти Гуднасон, еден од соработниците на Гудна Дотер на Джокер, ја има функцијата да биде дополнителен предизвикувач на очудувањето, односно на прогонувачката мистерија која се провлекува во делото, да го потсети гледачот дека гледа траорна творба, која во секој миг може да ескалира, пресликано со дисонантноста на оркестрацијата на Тоти, при тоа задржувајќи ја и загадочната атмосферичност на сетингот. Лемп не е единствениот филм кој го има режирано Јохансон, кој го тематизира губитокот на најмилото во една фамилија во проблематика која ја отвори во краткиот филм Харм Сага, односно Долор, од 2008 година, за оваа година да ги прикаже последиците од губитокот на семејството во неговиот долгометражен филм. Камо сите режисери да имаат вакво брилијантно и самоуверено дебитантско долгометражно издание како Јохансон, кој што со голема сигурност и пресметливост калкулира со дозирањето на драматуршките начала за во дадена инстанца постепено да ја обелодени природата на Ада во текот на филмот, не баре вообичаено бебе. Овој пристап се покажува делотворен затоа што мене како гледач ми овозможи постепено да бидам прелажен од корпусот на надприродни аспекти и образува јасно течение на действието со грижливо впрегнување на овие абнормални нишки на постапките и нивната тенденциозна оправданост, која алудира на очајната потреба и себичен императив на човекот да ја исполни празнината во себе. Ова не е првиот исландски филм кој е составен дел од видеологија, напротив, предходните сезони ви говорев за A White White Day, а од нивната продукција во изминатата декада морам да го пофалам и Рамс, така што во Малечката земја, во која сите се знаат и познаваат, се негува еден спорадичен артхаус филм со акцент на прекрасните магловити екстериери, сценографија конструирана од мајката природа. Филмот ја имаше својата премиера во Uncertain Regard селекцијата на Канскиот фестивал, кај што се закити со палма за оригиналност, потоа 3 значени награди зеде на престижниот фестивал Сиджес и беше прикажан во Мелбурн, Карлови Вари, Ерусалим, Цирих, жанровските Фантастик Фест и Beyond Fest, BFI и многу други фестивали, само што не беше селектиран на ниту еден домашен фестивал или кинорепертуар, иако имавме привилегија да се запознаеме со косценаристот на филмот Сион во Младинскиот културен центар оваа година. Има номинација за Европски Оскар и стана представник на Исланд за интернационален Оскар, кај што ќе биде во крволочна конкуренција со останатите победници на Кан, Берлин и Венеција и стана составен дел од преубавата филмска лепеза на мојот најомилен дистрибутер, кој се грижи за зашугување и промовирање на високите естетски вредности, A24. Филмот за мене даде ново значење на песната Mary Had a Little Lamb. Овој филм може да се пофали со симплистичкото прераскажување на фантазмагоричната приказка, но со софистицирана прецизност во актерската изведба, јасна и невоздржана визија на авторите, успешно амалгамирајќи ја травматичната мелодрама со стравичните елементи на хорор жанрот, говорејќи со тишината на прекрасно кадрираните сцени, наместо со презаситени зборови. Квалитетните филмови ме пленат денови, месеци, години по гледањето, таков ќе биде случајот и со Лемп, односно тековниот Razorhead снимен по мерки на Бергман. Ако морам да го евалуирам, тогаш Лемп од мене има 4,5 од 5.
Доколку ви се допадна 200-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за досегашното внимание во изминатите 4 сезони на емисијата. Поздрав!